права, Како живеат тоа во се, страх. Тоа се затоа што се шалабајзериш, затоа што немаат ниту правно, ниту политичко знаење, затоа што се бизнесмени, затоа што се милионери, затоа на ова дереже не доведа. Не гледаат, немаат политичка мудрост да видат два чекора унапред што ни се спрема. Значи, екзархиска, неоврховистичка политика со државни пари, тоа се бугарите уставот. И тоа треба на ВМРО да помене да му биде јасно, без оглед дали ќе биде хрватски модел, ваков модел, таков модел. Ги внесете ли бугарите, ова се последиците. И кажете му го тоа на народот, не се крите. А ке ги внесат, ја ви кажу, ке ги внесат после народизм.